Хемоглобино как? Супер, е, се е супер. Свърши работа. Да. Какво ти бебе злато? Съм закасна нещо от това, или ги вречим? Ядена съм, ядена и вречайно, да. Саки, ой, вечим си здрава, права, ой, не, не, не. Кой доктор беше на смена? Уни приятел от твой, ти шо ми фати връзки. И? Нищо, се и ворейте ми рече, без гайле, да не па ничем. Хвала Богу. Прекурят ме пушти и те приятели имаш ме слушати. Ти, дърси со мене, нема да имаш мака на болница, никогаш. Ни на уред, ни на клиника. Слушай ме. Сите доктори ме знаят. Една година одам за бронхитисо. Една година одам за бубрезите. Абе, нема отделение, шо не го знам. Нема отделение, шо не го знам. Знам, браво. Така. Злато онде негде да застанеме, шо велиш, а? Айде ти, знаеш ти. Ама не, има онде еден багрен палят вошки от него. Таму, по-таму ке застанем и една сенка има уба онде, а? Ваш, бе ти кошо ке речиш, не знам. Готово, беби. Слушай, тама ми времето денес ни се погоди вайна. Боя да. Ей! Е бенди с вами стото? Убое с вами. Ново е ова природа. Викендици, нема натамуич. Са малце до душа дюбре има, ама пейсажа всеки среди. Але не ке лежиш на дюбрето, а? Добро. Много ми си лично, ако че да го отпетлам, ако ланчето. Како си, значи, забарикадирана? Чекай! Шо? Застани, мора нещо ти кажем. Значи, кажи бе, злато. Само жи не се знаеме много. Две недели, еве, веќе се знаеме, ама морам нещо да ти кажам. Значи, јас сум проститутка. И ако сакаш да имаш секс со мене, 50 евра. 50 евра? Да. 50 евра. Брајна ти. Дип запечен сум многу. Дали може, неам евра во денарска противредност, 3000? Може, може, не има проблем. Прибери си ги таму парите, чекай. Да. Добро, злато, се шуеш, очекаме. Абе, злато, заборев да ти кажам. Јас сум таксист. Ако сакаш да те вратам во градо, 100 евра треба да ми платиш. Можеш во денарска противредност.